Време за дневникот на К1 телевизија. Најновите информации од Вардар, Скотиквишкиот регион, Македонија, светот и спортот ќе ги погледнете во продолжение. Јас сум Катерина Нацева, а ова се настаните на денот. Останете со нас. Кочо Ангјушев, серијата средби со регионалните стопански комори ја започна во Велес. Советот на Обштина Кавадарци донесе одлука за распишување на референдум. Министрите за надворешни работи на Македонија и Грција Никола Димитров и Никос Кодзијас разговараа за разликите околу името. Вице-премиерот и министер за економски прашања Кочо Ангјушев денеска оствари средба со регионалните стопански комори. Оваа серија на средби ја започна од Велес, а целта е да се подобрат условите за работа на стопанството. Вице-премиерот и министер за економски прашања во владата на Република Македонија Кочо Ангјушев серијата работни средби со стопанските комори ја започна во Велес. Целта на истата е подобрување на условите за работа на стопанството. Дел од прашањата на велешките стопанственици Доан Дјушев се однесуваа на изградба на патот Велес-Прилеп, искористеноста на ИПА фондовите, редовен поврат на ДДВ, субвенционирање на извозно ориентираните компании и слично. Ангјушев им ги образложи политиките на владата. Денеска ги кажавме само контурите на таа политика, во главно тие се дека македонските и странските стопанственици ќе бидат подеднакво третирани во државата, дека целокупната помош ќе биде ориентирана према резултатите и према порастот на стопанството, а не како список на желби, и дека се надеваме дека преку таквите мерки кои што ќе се однесуваат и за креирање на работни места, и за инвестиции, и за поддршка на обновување на технологија и други многу други мерки кои што ќе ги третираат и големите и малите и средни претпријатија, ќе обезбедиме раст на производството во Република Македонија, а со самото тоа изголемување на животниот стандард на сите граѓани. Работниот состанок беше на иницијатива на канцеларијата на регионалната стопанска комора во Велес. Според председателот Ѓорѓи Чадиев, велешкото стопанство не стагнира. Изникна фирми како Прако, како Благој Ѓоров, што е сега беше во еден период во стагнација, сега отиде напред. Кожарата постои, баш како да вие фирми што ги кажавте, Порцеланова, Свилара, што со други планови може би тоа е приватизацијата, се појавија други помали фирми, што вие може би не огледате тоа, секој ден од ден до ден растат по напредот. Чадиев истакна дека собствениците на компаниите кои упатија низа барања до вице-премиерот Ангјушев се со цел за подобрување и унапредување на нивното работење, како и подеднаков третман на домашните и странските инвеститори. Според податоците на Народна банка на Република Македонија, во првиот квартал од оваа година има 100 милиони евра странски инвестиции, што за разлика од истиот период лани е за 100 милиони помалку. Со свој став околу странските инвестиции, вице-премиерот и министер за економски прашања во владата на Република Македонија Кочо Ангјушев, тој смета дека политичката ситуација влијаела за ваквиот исход. Ако имате ситуација во една држава како што е 27 април, кој странски инвеститор ќе дојде да инвестира? Значи, да не се лажеме, Македонија беше во една сериозна политичка криза. Целата прва половина од оваа година, таа политичка криза и како имаше влијание врз странските инвеститори. Јас денеска, значи, разговарам со сите странски инвеститори кои што имале желба да дојдат во Македонија. Можам да кажам слободно дека не е вистина, дека нема странски инвеститори, дека нема интерес. Напротив, сите тие го поздравуваат концептот на транспарентна помош. Она што е многу битно да биде кажано, дека она што беше досега дискреционо право на одлучување на кој ќе му биде дадена каква помош,
повеќе нема да постои. Структурата за помош ќе биде транспарентна. Секоја компанија ќе знае точно што ја следува, ќе биде стимулирано практично сите оние креирања на работни места каде што ќе даваат поголеми приходи на вработените, посебно ќе се обрне внимание за високо квалификувениот работен кадар. Советот на Обштина Кавадарци донесе одлука за распишување на референдум на локално ниво за изјаснување на граѓаните за населување на мигранти на територијата на Кавадарци. Со 9 гласа за, 1 против беше усвоена оваа точка, а советниците на СДСМ не гласа и ја напуштија седницата. Одлука за распишување референдум заради изјаснување на граѓаните околу тоа дали се за или против населување и интеграција на мигранти на територијата на Обштина Кавадарци донесе Обштинскиот совет. За одлуката гласаа 9 советници од ВМРО ДПМН и коалицијата, на чија иницијатива и беше ставена оваа точка на дневен ред. Еден беше против, а еден не гласаше. Советниците на Социјалдемократскиот сојуз незадоволни ја напуштија седницата, бидејќи како што појаснија, со лажни вести се шири паника меѓу населението. Дали ни треба да разговараме тука за теми кои што не постојат? Значи, прашањето е тоа. Јасно, гласно и од влада и од министер, од секој е кажано дека не постое таква приказна дека ќе се населуват во Македонија или во Кавадарци мигранти. Тоа е измислена тема. И ВМРО, по неизиниот терк, првен че измисле лага, па после ќе апласира лагата во етерот, во јавноста и после верува во таа лага. Првен ќе кажам дека сум поборник за референдуми, како еден од најдемократските облици на непосредно изјаснување на граѓаните, но за реални проблеми, не за имагинарни проблеми. Каде вие сте виделе бегалци? Друго, дайте еден документ дека било која институција вадена бара од вас макар и мислење. Доставите го до советниците да го разгледаме па да видиме како ќе гласа. Со овој документ владата на Република Македонија има одредена цел, а нашата цел е да го заштитиме градот Кавадарци од вакви неповолни влијанија. Потребно е да се почитува волјата на оние стотици граѓани кои се подпишале на иницијативата Будење, истакна градоначалникот Александар Панов. Ниту Македонија, ниту градот Кавадарци со ниту еден гест не придонесоа да се појават проблеми од ваков карактер, а на сметка на тоа треба да ги трпиме негативните последици, рече Панов, потсетувајќи на лошото искуство кое држава го имаше со бегалците. Не дај Боже да се случи нешто такво. Тогаш нема да помогне ниту дискусија, нити пак одлуки на овој совет кој што ќе ги донесе. Ќе ги населат тука, ќе направат штета и крај со нас и со град. Тогаш е небитно кој ќе биде и градоначалник и кој советник, која политичка партија ја застапува. Затоа мислам дека не е беспредметна точката. Ако беше беспредметна, тогаш немаше воопшто да ја дискутираме и ако не представува опасност за Кавадарци, а и за Република Македонија повторно немаше да се труби и да никнуваат граѓански иницијативи токму на оваа тема. Просто едноставно, нека се повлече оваа стратегија и акционен план, нема да има ниту референдуми, нема да има никакви действија во овој правец. Референдумот на локално ниво ќе се одржи најдоцна во рок од 40 дена од денот на објавување на одлуката во службено гласило, а гласањето ќе се спроведе во период од 7 до 19 часот. Референдумот ќе го спроведе Обштинската изборна комисија на Обштина Кавадарци и избирачките одбори, а средствата за спроведување на референдум ќе се обезбедат со ребаланс на буџетот на Обштина Кавадарци за 2017 година. Одлуката донесена на референдумот е задолжителна. Координаторот на советничката група на ВМРО ДПМН од Кавадарци Зоран Јовачев денеска на пресконференција ја обелодени изгласаната иницијатива на Советот на вчерашната 60-та седница за распишување на референдум за изјаснување на граѓаните на Кавадарци за стратегијата за населување на мигранти во општината. Ден по донесувањето на одлуката за распишување на референдум со кој граѓаните ќе се изјаснат дали се за или против интеграцијата на бегалци, денеска советничката група на ВМРО ДПМН од Кавадарци на пресконференција информираше дека нивната политичка партија не е против бегалците и тие сочувствуваат со нивната трагедија, но апелираат проблемот да се реши во земјите каде е настанат. Почитувани, советниците на СДС ја напуштија седницата и не гласаа за иницијативата за референдум
која што беше предложена од советничката група, предводена од ВМРО ДПМН, со што само ја потврдија идејата на владата Македонија да биде мигрантска земја. Почитувани граѓани, лагите на СДС излегува на површина уште првиот месец. Тврдеја дека нема да има двојазичност и втор службен јазник на територијата на Република Македонија на дело ја спроведуваат веќе двојазичността. Тврдеја дека нема да го подпишат штетниот договор со соседната земја Република Бугарија, тие го подпишаат тој договор кој што е на штета на Република Македонија. Координаторот на советничката група рече дека за ВМРО граѓаните на Македонија и граѓаните на Кавадарци се пред мигрантите. Најавеното градење на нови кружни текови во Велес за СДСМ е неодговорно трошење на народните пари. Од општината пак велат дека ваквото сообраќајно решение ќе го растерети сообраќајот, но и ризикот од сообраќајни незгоди. Градењето на трите нови кружни текови во Велес беше тема на денешната пресконференција на општинската организација на СДСМ. Тие упатија обвинување до локалната самоуправа и градоначалникот Славчо Чадиев за неодговорно трошење на народните пари. Од СДСМ посочуваат антикорупцијска комисија да го испита случајот со изградбата на кружните текови поради грубо кршење на законските прописи. Го повикуваме Чадиев и градежните инспектори да наредат веднаш да престанат сите градежни активности на кружниот тек за одвивање на сообраќајот пред гимназијата заради следното грубо кршење на законските прописи. Прво, не е утврден посебен времен режим за одвивање на сообраќај на оваа значајна крстосница. Не е одобрен проект и не е добиено одобрение од сообраќајната полиција на МВР, со што е загрозена безбедноста на граѓаните, возачите, а од 4 септември и на учениците. Први основен доказ во политиката кога некој во паника и безизлезна ситуација е да одржува безидејни пресконференции кои имаат за цел да се оцрни работата на некоја институција. Во таква ситуација е општинската организација на СДСМ. Тие во последниот период направија многу безуспешни обиди да се дискредитира работата на градоначалникот Чадиев и Општина Велес. Стои во писмената реакција на Општина Велес. Градоначалникот и службите во Општината работат исклучиво по закон. Изборниот законник вели, од денот на донесувањето на одлуката за распишување на избори, не може да се започне изградба со средства од буџетот или од јавни фондови, или со средства на јавни предпријатија и други правни лица што располагаат со државен капитал на нови објекти во инфраструктурата, како патишта, водоводи, долноводи, канализација, спортски игралишта и други објекти или објекти за обштествени дејности, училишта, градинки и други објекти, освен ако за таа намена предходно се обезбедени средства од буџетот, односно се работи за реализација на програма донесена врз основа на закон во тековната година. Токму кружниот тек кај гимназија е дел од програмата за работа во тековната 2017 година и за истиот се обезбедени средства во буџетот на Општина Велес. Стои во писмената реакција на Општина Велес. СДСМ ја намали просечната плата. Наместо ветените 30.000 денари плата, граѓаните добија 0,7% понеска од досегашната, обвинуваат од ВМРО ДПМН Велес. За Петре Саздов, ваквото недомакинско работење на СДСМ и владата оди во негативна насока, не само за граѓаните, туку воопшто за стопанството во Република Македонија. Продолжува недомакинското работење на СДСМ и владата, предизборните ветувања остануваат само на зборови. Ветените 30.000 денари плата паднаа во вода, обвинуваат од ВМРО ДПМН. Наместо тоа, тие успеа во првите месеци откако дојдоа на власт да ја намалат просечната плата во Република Македонија, обвини Петре Саздов од партиската говорница на ВМРО ДПМН, додавајќи дека овие податоци веќе се потврдени од Државниот завод за статистика. Просечната нето и бруто плата во јуни биле помали отколку во мај. Оваа институција пресметала дека платата е намалена за 0,4, односно 0,7% ако се земе реалната нето плата во која се вкалкулирани трошоците за живот. Така,
Ако во мај просечната нето плата изнесувала 22.889 денари, во јуни истата изнесувала 22.808 денари. Ова е прво намалување на бруто и нето платата на месечно ниво по подолг период. Ако продолжи ваквиот тренд, тогаш семејниот буџет на домакинствата значително ќе се намали. Саздов правејќи паралела помеѓу владата предводена од ВМРО-ДПМН и владата на СДСМ, потенцира дека во времето на ВМРО-ДПМН просечната плата се зголемила од 13.603 денари во 2006 година на 22.672 денари во април 2017 година, што е раст за повеќе од 66%. Во јули Државниот завод за статистика пресметал дека има пати на индустријското производство за 2,2% во споредба со јули минатата година, што е доказ дека економијата назадува, деците на Саздов, додавајќи дека дополнителен шок за граѓаните е најавата дека се планира зголемување на даноците, што ќе биде уште еден удар за стопанството. Кога ВМРО ДПМН ја предводеше владата, фабрики се отвараа, платите и пензиите се зголемуваа, се намалуваа трошоците за придонеси и компаниите располагаа со повеќе средства за нивен развој и за отварање на нови работни места. Сега е сосема спротивно. Платите и пензиите се намалуваат, а економските политики на владата значат борба за компаниите како да ги задржат сегашните вработени, наместо да размислуваат за проширување на капацитетите. Загрижувачки е тоа што ситуацијата многу посетува на минатото кога Социјалдемократскиот сојуз беше на власт. Саздов потенцира дека на овој начин индустријското производство полека почнува да опаѓа, а таквиот тренд на опаѓање не е добар ниту за фирмите, ниту за работниците. Тој додава дека на 15. октомври граѓаните лично ќе го казнат недомакинското работење на СДСМ и владата. Борис Давидов од Кавадарци, кој на јавност е познат како поранешен советник и председател на Сдруженијето на Лозари Агротиквешија. Професор и малособственик денеска на пресконференција изјави дека ја започнува постапката за собирање на подписи кои што се необходни за кандидатура за независен градоначалник на престојните локални избори. Борис Давидов, поранешниот председател на Агротиквешија во Обштинската изборна комисија, од денеска почна да собира подписи кои што се необходни за кандидатура за градоначалник на предстојните локални избори. Тој со собрани 250 подписи планира да поднесе кандидатура за независен кандидат за градоначалник. Живееме во еден изменен свет во кој се потреби на вистина нови луѓе кои размислуваат на поинаков начин, нови идеи. Значи и ни требат ново менаджирање на целата работа во случајот на општината. Мислам дека треба да ја одредиме прво основната цел, а таа основна цел е да создадеме едно подобро поинаку Кавадарци сега за нас и за оние кои ќе дојдат после нас. А за таа цел ни е потребно да ја одредиме точно што сакаме во оваа состојба. Природна е потребата да бидеме заедно и да се бориме за заедничките интереси и потреби, а не вака политички поделени и раскарани, соопшти Давидов. Тој нагласи дека сака Кавадарци како град на гроздијето, виното и ракијата да стане своевиден препознатлив бренд. Во основното јавно обвинителство во Веле започна со слушувањето на патниците од превртениот автобус кај зимскиот пункт на Македонија Патен, кој се случи на 20 август на автопатот Велес Скопје. Во основното јавно обвинителство во Велес започна со слушувањето на патниците од превртениот автобус кај зимскиот пункт на Македонија Пат на автопатот Велес Скопје од 20 август. Јавниот обвинител од основното јавно обвинителство Славица Темилковски, како што информира за МИА, биле сослушани само некои од патниците. Соглед на здравствената состојба на возачот на автобусот, неговото сослушување ќе биде кога тој здравствено ќе закрепне, како и на дел од патниците кои се здобија со потешки телесни повреди. Па затоа сослушувањето ќе трае подолго во зависност од нивната здравствена состојба.
Во меѓувреме ќе се изврши вештачење и анализи во врска со настанот. Откако сето тоа ќе заврши, ќе можеме да лоцираме кај кого е кривичната одговорност, појасни јавната обвинителка Темелковски. Инаку во оваа сообраќајна несреќа беа повредени поголем дел од 27-те патници, а една жена како последица од тешките повреди почина на Карил во Скопје. На едно 9-годишно девојче лекарите во клинички центар во Скопје успеа да ја спасат од ампутација тешко повредената лева рака. Со доделувањето на наградите за најуспешните екипи и поединци заврши тридневниот турнир во улична кошарка кој се одржува под покровителство на Општина Неготино. Мартина Митков ни ги пренесува деталите. Со доделувањето на наградите за најуспешните екипи и поединци на градскиот плоштад заврши тридневниот турнир во улична кошарка кој се одржа под покровителство на Општина Неготино. Во силна конкуренција со учество на екипи од Неготино, Кавадарци и Росоман, првото место го освои екипата на Зарков, второ пласирана е екипата на Ема, додека третото место го освои екипата на Чикаго. Во јуниорска конкуренција победи тимот на Газела, која во финалето го совлада тимот на Дейзи, а трети беа МБМ. Женска конкуренција победи екипата на МБМ, второто место му припадна на Young Stars и трети беа Team Sport. Градоначалникот Ванчо Апостолов на најдобрите им врачи пригодни подароци. Се докажа дека Неготиноти кои живеат имаат многу силни кошаркари, традицијата ќе продолжи. Му честитам на сите учесници, а посебно за победниците во сите категории, женски, младици и машки. Уште еднаш големи честитки за најдобрите. Благодарам на сите присутни што ги подреа нашите кошаркари. Го прогласувам турнирот за затворен. Вкупниот награден фонд на турнирот изнесуваше 35.000 денари, од кои 15.000 денари доби првопласираната екипа во сениорска конкуренција. Десетото издание на турнирот во улична кошарка помина во одлична организација и масовна посетеност на надпреварите. Од утре почнува да се применува одлуката за распоред на работното време во органите на управата. Двосменското работење треба да се применува во службите на органите на државната управа, што имаат непосреден контакт со странки при издавање на лични документи, дозволи и слична документација, информираат од Министерството за информатичко општество и администрација. Ова значи дека од утре шалтерите во МВР за издавање лични карти и пасоши, Царинската управа, Управата за јавни приходи, Управата за водење матични книги, во Одделенијата за одбрана на региони со градови и општини во Министерството за одбрана ќе работи од 7:30 до 21:30 часот. Овие шалтери ќе работат и секоја прва сабота во месецот од 8 до 16 часот. Продолжуваме со вести од Македонија. Министрите за надворешни работи на Македонија и Грција Никола Димитров и Никос Козијас денеска разговарале за разликите околу името, но повеќе како што појасни македонскиот министер за самиот процес за тоа како тој ќе се одвива, за методот и модалитетите, но и за тоа што се интересите и грижите на двете страни по ова прашање за да има поголемо разбирање во однос на тоа како едната и другата страна го прецепираат проблемот. На средбата како што истакна Димитров, тој изразил надежда дека Грција ќе ја препознае новата реалност во Република Македонија и искрената желба за пријателство. Очекуваме и се надеваме на помош и поддршка во нашите европски интеграции и сакаме една со друга да гледаме пријател и еден сојузник и да не се надмудруваме, рече Димитров. Министерот Козијас истакна дека двете земји се мощни блиски соседи кои ги поврзуваат многу работи и затоа треба да се продолжи со градењето на мерките на доверба и решавање на проблемите во интерес на нивните граѓани. Грција поддржува и продолжува да ја поддржува со сите нејзини сили стабилноста, суверенитетот на оваа пријателска северна земја, истакна Козијас. На средбата двајцата министри разговарале за мерките за градење доверба, за унапредување на односите во делот на полициската соработка и безбедноста, во сферата на образованието и економијата. Советот на јавни обвинители на Република Македонија на денешната седница треба да расправа за оставката на председателот на Советот Петар Аневски,
кој во вторникот ја поднесе поради лични и семејни причини. Тој пред два дена изјави дека членовите ќе одлучуваат за неговата оставка и дали ќе ја прифатат или не, тоа е нивна одлука. Додаде дека без разлика на оставката и понатаму останува на функцијата член на Советот на јавни обвинители, како избран од Основното јавно обвинителство Битола и со таа функција продолжува од 1. Септември, доколку оставката биде прифатена. Петар Аневски беше избран за председател на Советот на јавни обвинители од 30. јуни 2014. Начело на Советот дојде од Вишето обвинителство во Битола. Најмалку 4 лица загинаа, 30 се заробени под зградата која денеска се урна во Мумбај, Индија. Петкатницата се урна утрото околу 8 часот и 40 минути по локално време во населбата Бенди Базар. Во неа живееле 8 или 9 семејства. Спасувачите досега извлекле 13 луѓе од урнатините, а се предпоставува дека причина за рушењето се мосунските дождови. Продолжуваме со вести од светот. Шефот на руската дипломатија Сергеј Лавров во телефонски разговор со американскиот државен секретар Рекс Тилерсон истакна дека за Москва е контрапродуктивно да се интензивираат санкциите со цел да се изврши притисок врз Северна Кореја. Северна Кореја во вторникот лансира балистичка ракета која прилета на северниот дел на Јапонија и падна во Тихи океан во близина на островот Хокаидо. Американскиот председател Доналд Трамп изјави дека светот ја прими пораката од Пјонгјанг и порача дека сите опции се на маса. Лавров и Тилерсон разговараа и за Сирија и за Персискиот залив, се наведува во соопштението од Руското министерство за надворешни работи. Тропската бура Ирма постепено зајакнува над источниот дел на Атлантскиот океан, а според наводите на Националниот центар за урагани на Соединетите Американски држави, се очекува денеска или утре да се претвори во ураган. Бурата се наоѓа на околу 770 километри западно од Зелено-Ридски острови и одржува максимална брзина на ветерот од 95 километри на час. Се уште не е издадено предупредување за опасност. Националниот центар за урагани на Соединетите Американски држави предупреди дека во Тихиот океан се создава тропската бура Лидија на околу 290 километри југоисточно од мексиканската сојузна држава Долна Калифорнија, а во текот на следните денови се очекува да се притвори во ураган. Властите во Мексико издадоа предупредување за тропски бури и можност за урагани во јужниот дел на полуостровот Долна Калифорнија, наведувајќи дека постои веројатност крајбрежниот регион, вклучително и од моралиштето Лос Кабос, да биде погодено од силни ветрови и поројни дождови. Денес имавме претежно сончево време со слаб до умерен ветер од југозападен правец. Утринската температура се движеше од 7 до 14 степени, а дневната од 22 до 32 степени. Уве индексот има вредност 8. Во наредните три дена времето ќе биде сончево и топло со мала до умерена облачност. Особено топло се очекува во петок и сабота, кога на места температурата ќе биде над просекот за овој период од годината. Промена на времето се очекува во недела, кога под влијание на влажна и нестабилна воздушна маса ќе биде променливо облачно и нестабилно со локални врнежи од дожд и појава на грмежи. Дневната температура ќе биде во опаѓање, особено во петок во почетокот на следната недела. Сите се последни во ова информативно издание на Дневникот на Кајден телевизија. Јас ви благодарам за вниманието. Вие понатаму останете со програмата на Кајден. Пријатно.